Венера Пудика, Скупи, Скопје, Втори век е статуа на Венера, римска божица на љубовта и убавината, представена во природна големина, со голо тело, а со рацете го крие срамниот дел. Затоа и уште се нарекува Венера Пудика или срамежливата Венера. До левата нога на статуата е представен делфин атрибут. Пронајдена била во бањата на локалниот Скупи. Според префинето измазнетиот мермер од кој изработена, може да се заклучи дека е работена во професионален центар во кој работеле врвни вајари. Верски заедници. Врз основа на член 131 став 4 од Уставот на Република Македонија, Собранието на Република Македонија на седницата одржана на 16 ноември 2001 Македонската православна црква, како и исламската верска заедница во Македонија, католичката црква, евангелско-методистичката црква, еврејската заедница и другите верски заедници и религиозни групи се одвоени од државата и се еднакви пред закон. Слободни се во основањето на верски училишта и на социјални и добротворни установи во постапка предвидена со закон. Припадниците на заедниците имаат право слободно да го изразуваат, негуваат и развиваат својот идентитет и особеностите на своите заедници и да ги употребуваат символите на својата заедница. Таму е Скопје, град мој љубав ближе, што ми расту тесни. Вечно ќе ја сакам, убоста ја своја, Скопје, град е ми.